Почитувани роми, добро вечер. Еве денеска се наоѓаме со председателот на Демократски сили на ромите, господин Шаван Салиу, со носителот на листа Бојан од Свети Николе. Значи, сега ќе кажам нешто ова, да гледат колку роми тука се собра. Се собравме сите братски од Свети Николе, но ова е почеток. Ова е почеток каде што ромскиот народ нема да биде аргат на социјалдемократски сојуз повеќе. Социјалдемократски сојуз не излаже ромите во Република Македонија. Ни кажал живо за сите, но нема живо за сите. Овој пат јавно Геге Демировски ги повикува сите роми во Република Македонија да гласат за ВМРО ДПМН. Каде што ќе има листа? Доста е веќе превари, доста е веќе лаги. Социјалдемократски сојуз не донесе нас ромите во Република Македонија на просташки штаб. Но овој пат ГГ Демировски со коалицијата на ВМРО ДПМН и со Шаван Салиу нема да дозволиме ромскиот народ повеќе глас да ви даде. Затоа вие не ги почитувате ромите. Не ги сакате ромите. Да живеат ромите, да живе ВМРО ДПМН, да живе Шаван Салиу. Да го споделете видеото, браќа. Благодарам.